Еве последните, да речеме февруарски, до скоро ги коментиравме јануарските, февруарските анкети. Теренски се дека бројката која што би ја освоила ВМРО-ДПМН доколку утре има избори е помеѓу 22-23%. Сада само би се движел помеѓу 9-10% отприлика од освоените гласови. Условно кажано, Демократската унија за интеграција и Обединетата албанска опозиција би се движеле помеѓу 6-6.5%. Партиите Знам и Левица би се движеле помеѓу 4-5% и останатите сега во број на пратеници се нам дека би се движела во моментот ВМРО-ДПМН и коалицијата помеѓу 53 и 56 пратеници.